Шумфовски, Guten Morgen. Денеска е многу голем ден. Се спремам, се брзам, ме чекаат. Ќе ви кажам уз видео, бидете така. Ајде, драгао. Шрумфој, море, шрумфој! Ох, Guten Morgen! Еј, тоест, веќе ви кажав, заборавив, не знам што зборам. Многу битен ден пред нас. И тоа ви кажав. Што не ви кажав? Не ви кажав дека ќе газиме на чорбалуче прво, после имаме работишта, така, троја работишта имаме, да завршиме некоја работа, она све. И после ќе ви кажам зашто е многу спешал денот. Е, пријатно. Човекот збор, идеме на чорбалук, идеме. Јас да чекаме да почне да се служи чорбалук, ама тоа е со кој сум, не ви откривам. Ај, поздрав. И клучниот фактор, депресијичи. Три за среќа. А, така. Ајде. На здравје нека. Топла. И штрумфови, дојде специјалниот момент што ви го кажувам. Чекај, колку е сат? 12:25, мислам пред 5 минути веќе се објави сликата на два бона профилот, еве овдека. Чик. Чекај бе, не искача. Шик. Ајде, најава за албумот. Најава за датумот на албумот и името на албумот. Името е Зевс. Драгао, има да паѓаат громови. Колку јак албум. Само ова сега ќе ви кажам. На 2 јануар, втори, први месец 2022, многу двојки, леле, ова е година на два бона. Да. Не дека претходниве не беа нивни, ама ова е уште толку газење. International, светски. Све у пизду матер. Дајте, штрумфови, драга! Штрумфови, денеска дека сме низ центар цело време и Цело време дека сме низ центар. И цело време сме у гужва пред овие новогодишни и божични празници, видиш о гужвишта. И како да се контролираш кога си у гужва, да не полудиш? Пушташ, не, чекај, ама се едно, по едно овако. Не, не прави реклама, нема платено. Да не полудиш, зимаш, пушташ музика ко... Добро, не така, не отвараш прозор, да. Пушташ музика ко оваа што иде у позадина, еве. Чувте, смирувачка музика. Како течат водопади, како свиркаат пилци, природа. Да се изгубиш од моментумов што го имаш зададено овдека. Ако не помага тоа, фаќаш си ги масираш увцињата. Следна фаза од масирање уши, ако не помага на перничињата, фаќаш горе ги леташ. Ова. Ако не помага и тоа, следна фаза од справувањето в гужва, фаќаш, пееш на глас. Рекох извини, ја поред тебе седи неко. Ако те гледаат од страна ко будала, нека не се секираат, стварно будала си. Веќе си спобудале. Тоа е работа. Наредна фаза, ако не помага и пеењето, фаќаш да свириш, вака. И Со тоа почнуваш да полудуваш и други возачи, што не се побудалени веќе ко тебе, можеби се тазе у метежот, у гужвата, побудалуваш и други, одма влагаш у дискусија. Цензурирана дискусија. Тука може да летне и некој пљувеш сочен. Кој друг предмет, на пример, шише да летне, ова, она, па може да искочиш од кола. И искачањето од кола е, не можам да кажам најправо справување, него тука ослободуваш веќе негативната енергија. Искачаш, па седите вака од далеку, све да ти е, дојди ти, дојди, дојди ти, чекај да не дојдам, чекај ќе дојдам, дојди ти, дојди ти. Само на тоа, кај нас дека нема тепачи, да имало тепачи, ќе сме се бореле повеќе за државата. Се на муабети, на муабети сакам да кажам. И тоа е, ја упалив телефон да снимам, дека ми ѕвони некој. Ја упалив телефон да снимам ради тоа што веќе ќе спобудале. И ова е една фаза, ако сте јутјубери, фатете да снимате. Ако не, Ако не, Господ на помош, нека ви е вечна ја памја. Ај, поздрав. Види гужвиштево малку да го снимиме. Уште сме тука, не се секирајте. Поготово оваа делница овдека кај Молов, што е кај Рамштoro, туека е гужвишта, бато, леле, штрумфови. Е, вака пуштено, еве, братов е у фаза пеење. Има рокнато гласна музика и пее, еве и госпожава до нас. Она веќе цима со главата, веќе е нервозна и кај да ќе почне да пее на глас. Еве, се слуша музика од прозор. Тоа е тоа, штрумфови, седете си дома у овие часови околу од 2:30 па до 5:30, 6, 5:30 негдека ќе кажам, седете си дома најубаво или негдека настрана, да не побудалите и ко мене, е вака. Штрумфови! Ако се прашувате зашто сме уште в кола и низ центар, ради тоа што немам бела брада и коса, но денеска, тоест не треба да имам бела брада и коса, не сум ја Дедо Мразот, јас сум тој што само што ги разнесува. Па и фактички на Дедо Мраз му ги прават поклончињата, а он само ги разнесува, да. Па добро, значи Дедо Мраз сум и дево сум ко него, така да може забележавте на хиперлапсот, уснимен беше еден пакет. Една пратка пакетче. Не сум Дедо Мраз, но ви носам пакетче. Идеме сега до Горила ТВ. Ајде, штрумфови, да оземам да возам, не чека пат од Водно до Драчево. Ќе застанеме на стража. И тоа е. Ајде, поздрав. Ме стемни додека да дојдам до Драчево. После ќе кажат, блиску е tego дека до Сан Франциско ќе стигнев до сега. За волку време Сан Франциско стигав. Исцрпен сум ко да сум возел точак од Скопје до Лајпциг. Штрумфови. Ме прогања дечко, овој. Ме прогања дечко. Вчера го ставив у влогмас и сега мисли најбоље другари сме. Ве лаже, он ме прогања мене, а не ја него. Не, правиме некои дилови, договори, милионски суми, може некој фит да испадне, ама треба да качи 20 сабскрајбери, сѐ уште. Правиме. Може да ми кажеш? Кај да ти стои Инстаграм? Таму? Правиме договори со Лазаров кога да си ја измијам косава, дека ми е зејтин цела, види. Немој бе, брат, немој, со тоа може салата да направиш, брат, сега. Да зачини салата. Како правиш, може, брат? Не, вака. О, штрумфови. Само што стигнав дома. Од 7 сабајле сум искочен. О, Господи, Господи. Немам сила веќе. На 3% сум. Не, лажам. На 5% сум. А со тие 5% енергија треба да го измонтирам овој влог што го гледате сега. Драга. Се надевам ви се свиѓаше. Се надевам ви се свиѓаше и 28-миот влог од Влогмасот за 2021 година. Ако ви се свиѓаше, стајте лајк. Ако не ви се свиѓаше, пак стајте лајк. Зашто? Поради тоа што ја така одлучив. Лајк, шер, сабскрајб, па у пизду матер. Чао.